Директорот на Велешката гимназија поднесе неотповиклива оставка. Документот до градоначалникот го поднел вчера во попладневните часови. Во истиот навел дека со локалната самоуправа имал одлична соработка, но сепак решил да се повлече од директорската позиција. Според Андреевски, инфраструктурните проекти во училиштето, но и низата придобивки како за учениците, така и за наставниците, реализирани преку Еразмус Плюс програмата, се доказ за тоа. Од друга страна пак, наведува дека во изминатите месеци бил под силен притисок од опозицијата. За тоа говореле претставките и поднесените кривични пријави. Смета дека функцијата директор на гимназијата ја вршел совесно и одговорно, но во неможност тоа да го докаже, ја поднел оставката. Ова е прв мандат на Саша Андреевски како директор на гимназијата. Истиот требаше да му заврши во декември годинава. Во меѓувреме на позицијата в.д. директор е поставен заменик директорот на гимназијата Славчо Давитковски. Инаку нов директор веќе има и Основното училиште Јордан Хаџиконстантинов Џинот. На позицијата е поставена Мимоза Давчева, која досега ја вршеше функцијата психолог во училиштето. Во Средното економско пак, втор мандат на директорската позиција доби Нада Јованова.